да го убијат главниот лик. Не забаваш, брат? Како може да убијат главен лик? Брат, ја не го гледам ова веќе. Не, нема шанси, ја не нормално. Значи, како може да се вери? Како може ни еден главен лик да не убијат? Шо серија ќе беше ова? Не го гледам беше ова. Брат, го купив компјутерот и го гледав да не биде нешто однака многу по-минималистично, по-вакво го гледав. Да, губо. Да биде. Убо изгледа, убо изгледа. Да не свети нешто. Едноставно. Знаеш ке ми смета на очи ако свети. Да, ali добре, да, гледаш и монитор, имам голем брат, 21 инч. Брат, ќе окјора виш ова, не знам како гледаш. Да. Лера, брат, дознав еден јутубер, педар, много е добар. Значи, дури милион субскрајбери има, не ми се верува. Шо збориш, да? Не знам, бе. Нема шанси. Да, бе. Милион? Да, бе. Ја не знам дека има толку корисници. Ле, брат, дознав еден јутубер многу добар, значи, многу добар. Ама, има само милион субскрајбери, бе. Да? Не е познати чак. Не ми се верува, нека. Многу тапа. И шлаво. Брат, имам 500 денари, вечер има да испијам. Едно 7 пијачки, сигурно, брат. Брат, јам 500 денари, вечер ке испијам 2 пијачки. Еј, јам 500 денари, ке идам да се ставам 500 денари бензин. Еј, јам 500 денари, ке идам да се ставам 500 денари бензин. Брат, аме знаеш дека ќе прават филмов, усреди шо искача ќе биде со универзум со овој другиот. Тој шо излезе сега пред скоро. Да бе, и ке нема да е само тоа, ке има како многу. Има па поише делови од света, од целостта. Не бе различни филмови, ама се како уедно, брат. Што збориш, бе, брат, немогуче, брат, глупост. Брат, аве, слушам дека сега ќе искачам некој филм и ќе бил као засебен, сам за себе, нема да е дел од франшиза или од нешто универзум не господар. Како мислиш? Нема да има втор, трет, дел, нешто? Не бе, брат. Сам за себе филм. Нема моќе да се глупости, бе. Како можеш да играш, уште игра, како... Шо ти е? Добре, уште 5 години сам е стара, шо има везда. Брат, нема да трајаш многу, слушай ме што ти кажа.